како да се спречи трговијата со луѓе, преку спроведување на низа мерки и активности за спречување на оваа криминална појава, во последно време акценто се става не само на пронаоѓање на сторителите, туку и на побарувачите. Таргетирањето на поборувачката како акција за успешна борба против трговијата со луѓе беше и тема на денешната конференција, организирана од страна на шведската амбасада во Македонија. Опцијата за намалување на поборувачката на сексуални услуги смета министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска е еден од најважните сегменти во Синџирот на регрутација на жртви од трговија со луѓе, а со цел сексуална експлоатација. Јанкуловска смета дека преку вакви активности не само што ќе се спречи трговијата со луѓе, туку и ќе се испрати порака со која ќе се обесхрабрат клиентите кои ги користат сексуалните услуги пред се од малолетните деца. Опасноста од сексуално преносливи болести, можноста за откривање од полицијата и нарушување на стекнатиот углед треба да бидат основните елементи и превентивни активности за намамување на побарувачката на сексуални услуги како опција за намамување на трговијата со луѓе. Од Министерството за труд и социјална политика пак истакнуваа дека се проширени мерките и активностите за превенција и заштита на жртвите од трговија со луѓе, особено со жени и деца. Во секторот за еднакви можности воспоставена е канцеларија за координација на активностите, односно национален механизам за упатување на жртви на трговија со луѓе, преку која се спроведува прифаќањето и упатувањето на жртвите на трговија со луѓе, но и целиот процес на нивно сместување и ресоцијализација. Министерството за труд и социјална политика во рамки на канцеларијата отвори официјална база на податоци за жртвите на трговијата со луѓе, а во наредниот период пак преку теренска работа ќе се работи на превенција на најранливите категории на граѓани.